Општина Прилеп доби грант од 50.000 американски долари од UNDP за изработка на документација за изградба на компостара за третирање на биоразградлив отпад и плац за дробење и преработка на градежен шут, кои што ќе бидат изградени во продолжение на депонијата Алинци, после новата фабрика за секундарна селекција на отпад, која што веќе е во завршна фаза. Во изработката на документацијата, општината ќе учествува со 10.000 американски долари. Проектот во оваа фаза е предвиден да чини некаде околу 3 милиони долари, меѓутоа да видиме да се испроектира понатаму со таков еден сериозно изработен проект би се конкурирало до сите релевантни институции кои што нудат средства за изградба на вакви капацитети. Со овие проекти ќе се докомплетира целиот систем на управување со отпад кај Алинци, а со тоа Прилеп ќе стане првиот град на Балканот кој што ќе има комплетна селекција и управување со сите видови на отпад. А тоа значи дека во иднина би се носеле многу малку количини во регионалната депонија во Алинци, а со тоа Прилеп и граѓаните би заштедиле доста пари. А клучното е што придонесуваме како во делот на циркуларната економија. Тоа е сето она кое што ние го создаваме, повторно да може да се употребува. На овој начин му даваме повторна употребна вредност на отпадот кој што сите ние го создаваме. Се планира документацијата да биде изработена во рок од 6 до 8 месеци. За Сител, Дарко Штарговски.